Нема промена во одлуките на апелациониот суд. Одбиени се жалбите на притворените за 27 април. Во притвор остануваат пратениците Сашо Василевски и Любен Арнаудов. За жалбата на пратеникот Крсто Мукоски се уште се чека одговор од Вишото јавно обвинителство. Дали се согласува со барањето на одбраната, тој да биде пуштен од притвор. Апелација ја потврди одлуката и за пратеникот Јохан Трчуловски, кој месеци половина е во куќен притвор. Покрај Трчуловски, куќниот притвор им беше продолжен и на пратениците Љупчо Димовски и Жаклина Пишевска. Димовски поднел жалба на одлуката, но таа се уште не стигнала до апелација. Жалбата на Пишевска пак е пристигната и таа е пратена на одговор во Вишото јавно обвинителство. Според денешната одлука на апелација, во притвор остануваат и Елена Доцевска, која беше вработена во собраниските служби, Абдулфета Халими од собраниското обезбедување, Иван Цветановски и Јане Ченто. Уште еден од организаторите на протестите за заедничка Македонија, режисерот Борис Дамовски, поднел жалба до апелација, а барал и јавна седница, на која судиите ќе разгледуваат дали тој ќе биде пуштен од притвор. Со последните одлуки, апелациониот суд потврди 18 решенија на кривичниот суд, кој им го продолжи притворот на осумничените за уште 30 дена. Минатата недела, по неколку одржани јавни седници, апелација ги одби како неосновани жалбите на поранешниот министер за внатрешни Митко Чавков, организаторите на протестите Дурловски, Овановски и Илиевски, Мунир Пепиќ од агенцијата за разузнавање, како и на други осумничени за насилствата во собранието од 27 април. Сите се товарат дека сториле кривично дело, терористичко загрузување на уставниот поредок и безбедноста.